Наредниот месец продолжуваат археолошките истражувања поврзани со Боров Дол. Активностите на археолозите на овој локалитет се во завршна фаза, но работа има на теренот околу пристапниот пат кој води до Боров Дол. Овде интензивно ќе се работи од наредниот месец. Ќе продолжат археолошките истражувања, меѓутоа не на локалитетот Боров Дол, туку на локалитетот Марчево, каде што исто така се гради пристапен пат до локалитетот Боров Дол и тој поминува низ досноантичка некропола, односно локалитетот Марчево. Така да во наредниот месец исто така ќе имаме опсежни заштитни археолошки истражувања. Паралелно со Боров Дол во Радовишко се интензивираат и работите на Штипски Исар. Треба да се направат геомагнетски и геофизички истражувања на локалитетот Исар, кој што е во склоп на проектот за конзервација и реставрација на Исарот, кој што се надеваме во наредната година можеби ќе почне да функционира, односно да почнеме со тој проект. Работата на штипските археолози пак на трасата на експресниот пат Штип-Кочани на виденина изведи за чии темели постојат индиции дека потекнуваат од ранохристијанскиот период, додека горните слоеви се од периодот на средниот век.